По повод 100-годишнината од раѓањето на Блаже Конески, Фондацијата Доктор Михаел Левенски донира 500 книги насловени „Како да станам свој“ во основните училишта во Македонија, кои што го носат името на кодификаторот на современиот македонски јазик. До сега вакви книги се поделени во основните училишта во Скудриње, Велес и Скопје, а денес претставници на фондацијата го посетија основното училиште Блаже Конески во Прилеп. Наставниците велат дека оваа книга ќе им помогне на тинејџерите полесно да се снајдат во периодот кој што им следува. Токму во тој период кога детето се преиспитува кој сум, што сум, каде ќе продолжам, како понатаму, и кога пробува само да се пронајди, добро е да се има едно вакво дело покрај него, кое што ќе му биде водич во понатамошниот дел од животот, полесно да може да се пронајди или, како што кажува делото, како да станам свој. Со оваа донација секој полуматурант со свидетелството за завршено основно училиште добиваше и книга. Ова е моментот кога учениците одлучуваат каде понатаму во животот. Уште од мали нозе сум ги сакал бројките и ми одела математиката и информатиката, па би сакал во иднина да се занимавам со компјутерите и со тоа. Би сакал да работам во некоја фирма каде што се произведуваат компјутери или софтвер. Дел од учениците кои што имаат афинитети кон пишувањето, и тие им подарија свои авторски книги на фондацијата. И навистина чест и задоволство е да се учи во едно вакво училиште, каде соработката со наставниците, дружбата со пријателите е навистина на највисоко ниво. Токму тука ја напишав и мојата прва книга, моето прво дело, каде што главниот поттик ми беше упорноста на наставниците да не сплотат во едно, да не научат како да функционираме заедно. Инаку, доктор Михаел Левенски беше психијатар, хуманист и писател, а фондацијата и понатаму продолжува да работи по неговите начела.